Температури до 35 степени до недела, но дали времето ќе биде целосно стабилно во истокот? Иако има најави за повисоки температури во наредните денови, сепак синоптичарите велат дека на повеќето места се очекува нестабилна облачност, проследена со локален дожд и поинтензивни временски процеси. Веќе од четврток следува претежно сончево и топло време, а температурите постепено ќе се искачуваат до 35 степени. До крајот на оваа седмица во источните делови ќе преовладува топло време. Утре на повеќе места се очекува развој на нестабилна облачност, како што веќе напоменав, и на места ќе има поинтензивни процеси, а од четврток времето ќе биде сончево со променлива облачност во текот на денот, со слаби услови во југоисточните делови за појава на локален развој на нестабилна. Температурите во главном до 34-тиот степен во југоисток. Пред жештините да го зафатат регионот, утре попладне се очекува нов бран на нестабилно време. Пороен дожд, силен ветер, грмежи и услови за појава на град. Изјава. Утре исто така не очекува променливо облачно и нестабилно време. Во попладневните часови ќе има локална нестабилност со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. На места процесите ќе бидат поинтензивни, со пообилен пороен дожд и услови за појава на град. Максималната температура за утре во интервал од 27 до 33 степени. Поради променливото време и високите температури што следуваат, лекарите препорачуваат особено внимателни да бидат повозрасните лица, хронично болните и бремените жени. Се советува редовен внес на течности, избегнување подолго изложување на сонце во најтоплиот дел од денот и почесто престојување во разладени простории.